По две години пауза поради пандемијата, во петок на 6 јануари, на Ден Бадник, ќе биде организирана Бадникова поворка. Истата ќе започне во 10:15 часот од соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово, а крајната дестинација на дечињата кои пеејќи ја песната Вечниот Бог ќе го најават Христовото раѓање, ќе биде градскиот плоштад во Тетово, каде што ќе биде приготвен празничен хепенинг, на кој меѓу другото за музичкиот дел ќе бидат задолжени девојките од триото Шербет. Оваа година повторно ја воспоставуваме таа духовна традиција, имено кога дечињата еден период пред Божиќ се подготвуваат во храмовите, во црквите да ја пеат песната Вечниот Бог, која што е коледарска песна, песна во пресрет на Рождеството Христово, ги има повеќе во народните традиции и на нашиот народ и на другите православни народи. И на денот, значи на Бадник, на предпразненството на Рождеството Христово, тука, во соборниот храм, значи, оние православни родители кои сакаат, кои по своја слободна волја и свое убедување сакаат, може да ги донесат своите деца во соборниот храм и после ослужената света литургија на Бадник, некаде околу 10 часот и 15 минути, откако ќе се собере овде, литијата ќе тргне кон плоштадот, каде што ќе се пее песната Вечниот Бог, ќе биде изведен еден мал божиќен концерт и ќе биде делено чај на присутните деца. Во Тетово за прв пат Бадникова поворка се одржа во 2017 година и оттогаш се запазува традицијата, со исклучок на пандемиските 2021 и 2022 година. Инаку, Бадникова литија годинава ќе се одржи и во населеното место Брвеница.